Македонска каменица ја отвори градежната сезона со серија изградби на значајни проекти. Предвидената програма го опфаќа интересот на жителите од градот, но и селата. И таа се однесува на граѓански приоритети. Со доаѓањето на пролетта и создавањето на услови за работа на терен, почнуваме со активности, меѓу кои покрај изградба на локални патишта и друга инфраструктура, и пред некој ден заврши и набавката за бетонски работи и партерно уредување, следи потпишување на договорот, а веќе планираме изградба на детско игралиште. Во 2021 година го изградивме комбинираниот парк Младост, наменет за сите возрасти. Оваа година продолжуваме со создавање на нов простор за најмладите. Игралиштето ќе биде лоцирано на улицата Методи Андонов Ченто, на локалитетот Горна Река. Во која фаза е проектот кој ќе биде важен и за младите и за градот? Просторот ќе биде целосно уреден и опремен за безбедна игра, бидејќи се наоѓа во близина на реката, поточно на кејот. Вчера е распишана јавната набавка за реализација на тој проект, а по завршување на постапката ќе започне изградбата. Постапката, нели, како што спомнав, за бетонирање и партерно уредување веќе е завршена. Грижата за децата и создавање на современи безбедни места за играње останува еден од нашите приоритети и завршувајќи го ово игралиште ќе продолжиме со други забавни содржини за децата и младите, за поквалитетно и посреќно секојдневие во нашата општина. Во меѓувреме интензивно се одвиваат градежни активности на патот кој ги поврзува селата Моштица и Косевица, а кој е во должина од 2,5 километри.